министер, ароганција на друго место, не овде и не со мене. Заборавате, господине министер, дека сте биле пратеник и дека заедно сме седеле во овие клупи и дека се познаваме. Господине министер, точно заради тоа што се познаваме, мислам дека ме знаете, во јавност никогаш не излегувам да кажувам лага. Мене ми е истечен и дипломатскиот и обичниот пасош. Јас сум граѓанин како и секој граѓанин на Република Македонија и во моментов нема пасоши. Ајде од овде заедно да појдеме двајцата пред македонската телевизија и да ги видиме колоните луѓе кои што чекаат и не можат да добијат пасоши. Која е потребата тогаш луѓето да се јавуваат кај опозицијата и да ургираат, да молат, ако може да се заврши работа дали за регистарска табличка, дали за пасош. Министер, срамно е ова што го зборувате. Всушност ми ја потценивте интелигенцијата имени на граѓаните на Република Македонија и многу погрешивте. Не искоментиравте оти народниот правобранител вели дека за ова треба да сноси некој одговорност и всушност го кажавте она што со денови го повторувате и го знаеме, ама заборавивте да кажете дека ВМРО е криво, оти нема и пасоши и таблици, оти ВМРО е се уште на власт. Господине министер, договорот е пред мене и вие не сакате ДДВ-то да го прочитате и ДДВ-то треба да го платите. Значи со ДДВ 11 милиарди 210 милиони и тоа е во член 3 од договорот кој што го потпишал министерот со оваа фирма. Господине Оливер Спасовски, сите ви се виновни, ама само вие и премиерот сте непогрешливи. Заборавивте да одговорите како 215 светски криминалци извадиле пасоши во време на вашето министерување и се шетале низ државава, како и низ многу земји, а цел свет ги барал со потерница. Господине министер, нема ниту една објавена потерница по ниту еден од над 200 криминалци, наркобосови и престапници кои добиле македонски пасоши со украден идентитет. Господине Спасовски, не одговоривте како тоа сте се сликале со криминалци и така како тоа седат пекар во Скопје, имал полициска придружба. Не одговоривте како тоа во време кога сте вие министер, Фитим Деба, терористот ИСИС, добива македонски пасош. Господине Спасовски, вие сте чуварот на мафијата и ниту еднаш не проговоривте како тоа началник на Прилепска полиција беше фатен со дрога, а исклучително близок до сите функционери, односно функционер од Социјалдемократскиот сојуз. Заборавате дека Transparency International си ја смести државата на 111 место по криминал и корупција. Господине министер, неспособноста на оваа влада секојдневно ја чувствуваме сите. Меѓутоа, воедно бидете сигурни, оваа влада предводена од СДСМ може и ќе се изучува во светот како единствен пример за неспособност, неработливост, кои се прикриваат со ароганција, закани, лажење и да не заборавиме со рекет на сите страни. Благодарам.